Добро вечер, почитувани гледачи. Добре дојдовте во новото издание на емисијата Живе и здраво, која на К1 телевизија се емитува во вторник во 19 часот. Анестезиологијата е гранка на медицината, чија цел е обезболување на пациентите, поточно нивна предоперативна подготовка. За тоа што представува истата, кога, како и зошто се применува, јас вечерва разговарам со вашиот и наш гостин од специјалната болница Филип II, доктор Драгица Везенкова Вучкова, анестезиолог токму од оваа болница. Докторке, добро вечер и добро дојдовте. Добро ве најдов, добро вечер и до гледачите. Така. Ќе проговориме за анестезиологијата, нешто што е ваша специјалност. Да. Што представува истата, еве на самиот почеток? Специјалност која што е многу битна, кралица на медицината, барем за мене. Така. Нема да ми замерат колегите хирурзи, сигурно. Да го обезболиме пациентот, да го заспиеме, да следиме како функционира неговото тело додека се оперира, да го разбудиме и да го испратиме дома жив, здрав и насмеан. Така. Зошто и кога се користи анестезијата? Секогаш кога има потреба за хирурска интервенција, потребно е да има анестезија, за да се обезболи пациентот, ви кажав, да биде смирен, да биде подготвен. Не е само обезболувањето и заспивањето. Тоа е една цела наука во која што за цел оперативен процес ние го следиме ритмот на пациентот, дишењето, размената на гасови, како работат бубрезите, како работи срцето, како работат сите внатрешни органи, за да организмот стои во една хомеостаза, која што и текако е потребна за успешен оперативен тек и успешно будење понатаму. Така. Конкретно, еве, што представува да се стави анестезија на пациент кој што еве е подготвен или се подготвува за било каков оперативен зафат? Што е она што вие го правите? Така, ние прво правиме еден анестезиолошки преглед, тоа е најбитно исто. Првиот чекор во анестезијата, како е пациентот, што ќе оперира, кога ќе биде операцијата, дали е хитна или елективна операција, кои по коморбидитети ги има пациентот, дали е алергичен на нешто. Потоа почнува нели подготовката за анестезија, имаме сите испитувања што пациентот ги имал да ги разгледаме, рентген слики, крвни анализи, се тоа што е направено предходно. И потоа доаѓа тоа нели операционен стол. Мора да имаме венска линија да го заспиеме пациентот и во зависност од типот на оперативниот зафат одлучуваме каков тип на анестезија ќе дадиме, дали тоа ќе биде општа или регионална анестезија, дали пациентот ќе спие или ќе добие спинална, епидурална, регионална, локална, каков тип на анестезија. Општата анестезија значи пациентот спие. Тоа значи дека е со интубиран, значи поставен е на машина за дишење. Сите рефлекси му се згаснати, тој е во еден длабок сон, обезболен. Локалната анестезија значи обезболено е подрачјето каде што ќе биде оперативниот зафат. Може да е дел од телото каде што најчесто или ние анестезиолозите или самиот хирург се инфилтрира локален анестетик и тој дел е обезболен, тоа е за мали хирурски интервенции. Имаме неураксијални блокови, тоа се спиналната и епидуралната анестезија, кога локален анестетик се аплицира во околу ръбетни, нервите кои излегуваат од ръбетниот мозок и се блокираат точно одредени нерви кои што сакаме да бидат блокирани. Планот за операција спрема планот каде да ставиме блок. Така добиваме само едно подрачје кое што е обезболено и имаме безбедна хирургија, значи пациентот не го боли, хирургот е слободен да работи, рефлексите ги нема, нема мрдање, нема движење. Така. Додека да. Трае оперативниот зафат, анестезиологот е постојано присутен. Постојано во сала, да. Така. Да. И што е она што го наблюдувате додека тече операцијата? Пациентот и мониторот. Значи,
како изгледа пациентот, каква боја на кожата има, какви му се зениците, каква му е кожата топла, ладна, оросена, испотена, неоросена, бледа, црвена. И мониторот, ритам на срцето, притисок, сатурација со кислород, капнографија. Така. Респираторот, машината за дишење, апаратот за анестезија, колку, како диши пациентот, колку волумени на воздух се примаат во плуќата, како оди размената на гасови, кој анестетик го даваме, колкава е концентрацијата на истиот и така. Така. Откако ќе заврши оперативниот зафат, вие сте постојано со пациентот се додека не се разбуди. И тука завршува вашата работа околу пациентот или? Не, не. Не, за жал не. Значи, работата продолжува. Будењето некогаш не е во сала, значи интраоперативно, некогаш ги будиме во соба за будење, што се вика recovery room, или некои потешки пациенти имаат потреба од интензивно лекување и неразбудени, се уште под анестезија, ги носиме во оделението за интензивна нега, каде што и таму продолжува негата кон него од страна на анестезиолози и од страна на интернисти и интензивисти. Така. Ги споменавте, но еве јас би сакала повторно да ги одделиме колку видови на анестезии постојат, какви се, која е разликата помеѓу нив, која зошто се употребува и така. Значи, општата анестезија е првата што би ја кажала. Рековме, тоа е анестезија во која што пациентот спие, сите рефлекси се згаснати, пациентот е интубиран и поставен на механичка вентилација. Постојат апарати, кои што се викаат апарати за анестезија, кои што ни овозможува цело тоа да го менаджираме. Значи, на тој апарат има довод за анестетик, најчесто тие ги водиме или со интравенски анестетик, или со инхалационен анестетик. Едниот се дава преку вена, другиот се инхалира преку гасот кој што пациентот го вдишува. Пациентот, значи, спие, добива мускулна релаксација, добива аналгезија или лекови за да биде обезболен. Тоа е обшта анестезија. Потоа имаме регионална анестезија. Регионалната анестезија значи или неуроаксијални блокови во која што спаѓаат спиналната и епидуралната анестезија, или регионална анестезија блок на даден нерв, значи блок само на раката, блок на ногата, аксиларен блок, блок на плексус брахиалис, феморален блок и така. Тоа се блокови со кои што инфилтрираме анестетик во патот на еден нерв кој што сакаме да го анестезираме и добиваме аналгезија во таа инервациона зона. Значи, таму каде што нервот поминува, тие мускули кои што ги инервира, таа кожа која што добива, која што има сензитивна инервација, во тој дел ќе биде блокирана. Пациентот така нема да чувствува болка. Хирургот може да си ја изврши операцијата. И спиналната и епидуралната анестезија спаѓаат исто во групата на регионални анестезии, меѓутоа овде лекот се дава во спиналниот или епидуралниот простор од дрветниот стол, од дрветниот мозок, се извинувам. Тука се блокираат исто точно одредени нерви, нерви кои што излегуваат, излегуваат парови нерви од дрветниот мозок и тие опфаќаат одредени дерматоми. Еден нерв излегува од едно ниво и тој си има свој инервациона подрачје. Го блокираме тој нерв и најчесто тие така добиваме анестезија од половина надоле. Меѓународот е така познат, од половина надоле. Спиналната анестезија добиваме и моторен и сензитивен блок, додека со епидуралната анестезија добиваме само сензитивен блок, кој што може да ни овозможи и постоперативна аналгезија, значи епидуралниот блок, значи ставаме катетер и постоперативно преку тој катетер во епидуралниот простор аплицираме лекови континуирано или повремено, зависи од начинот на кој што сме одлучиле, за постоперативна аналгезија. Така. Тоа беше разликата помеѓу спинална и епидурална. Да, спиналната аналгезија добиваме во моторен блок и сензитивен, кој што траи 2-3 часа, зависи од дозата на лекот што сме ја дале, зависи од тоа дали сме дале чист анестетик или адјуванси во анестетикот, дали тоа може да се продолжи блокот и до 12 часа во некој случај. Меѓутоа, таа поминува, се боцка со игла спинална, иглата се вади и тоа е завршено. Кај епидуралната анестезија имаме боцкање и пласирање на епидурален катетер. Тој катетер останува во епидуралниот простор и може континуирано, значи постојано, со одредена доза,
да се аплицира лек или во одредени временски интервали исто да се аплицира лек анестетик во тој епидурален простор и да се добие постоперативна или интраоперативна аналгезија. Така. Кога може да се добие епидурална аналгезија, а кога пак не треба да се употребува? Значи, и спиналната и епидуралната анестезија, спиналната анестезија ја користиме за сите операции, да речам, од половина надоле. Значи, херни се оперираат со спинална анестезија, операции на урогениталниот систем може да се оперираат со спинална анестезија, операции на коските, на долните екстремитети, колк, колено може да се оперираат со спинална анестезија. Епидуралната анестезија исто можеме да ја користиме за сите тие интервенции и плюс за големите хирушки интервенции во кои што користиме обшта анестезија. Значи да се користи да комбинираме обшта со епидурална анестезија. Во тој случај пациентот ќе ни спие, меѓутоа има и епидурален катетер. И постоперативно веќе го будиме пациентот, меѓутоа немаме системско давање на анестетици, туку имаме преку епидуралниот катетер обезболување кое што може во наредните неколку дена да ни послужи и да ни биде многу од корист. Така. Дали понекогаш е предоцна да се употреби епидурална анестезија? Па, дали е предоцна? Има контраиндикации за боцкање, односно контраиндикации кои што се и за спинална и за епидурална анестезија. Секогаш кога правиме план предоперативна подготовка на пациентот, ние правиме и план за тоа каков тип на анестезија да добие. Ако пациентот е добро подготвен, не може да биде касно. Меѓутоа, ако пациентот е хитен, тогаш немаме како да го боцниме, тогаш нема регионал, тоа што знае. Одиме со обшта анестезија и така. Така. Ајде да видиме како треба да се подготви еден пациент за анестезија. Кои се првите чекори? Што е она што вие го правите? Дали треба да се направат некои посебни прегледи, некои анализи? Што е она што се прави пред самата подготовка за анестезија? Значи, кажав на почеток дека прво што ние правиме анестезиолошкиот преглед и добро земена анестезиолошка анамнеза. Значи, разговорот на анестезиологот со пациентот. Зошто се оперира, кои му се главни симптоми, од кога ги има симптомите, дали му се толку силно изразени, колку му сметаат во секојдневното функционирање. Потоа, дали пациентот има алергии? Пациентите кои што треба да добијат обшта анестезија, кои што имат податок дека имаат алерги и како ни се во групата на поризични пациенти заради можноста да направат вкрстени реакции на алергија со анестетиците, да направат еден бронхоспазам, да ни биде тешко вентилирањето додека се на механичка вентилација, да ни биде тешко одвикнувањето од механичка вентилација. Потоа, сите коморбидитети на пациентот, дали тој има висок притисок, дали има шеќерна болест, дали има проблем со коагулацијата на крвта, дали прима лекови за сите тие коморбидитети, дали е пушач, дали е зависник, дали лековите ги зима на време, кога се последните крвни анализи, кога се последните анализи за коагулацијските фактори во крвта, една хемостаза, кога се рентген слики, правени компјутерски испитувања, целата медицинска документација што пациентот ја има за себе, поврзана или неповрзана со проблемот за кој што дошол да се оперира, ние ја гледаме, ја разгледуваме и правиме еден план што понатаму со тој пациент. Тоа е таа подготовка. Разговорот, психолошкиот мир кај пациентот, довербата, и нели да извлечиме што е она што нас не е многу битно. Така. И за воведба анестезија, и за будењето од анестезија, и за постоперативното водење на истите тие пациенти. Така. Може ли да произлезат било какви контраиндикации од самите аналгетици? Кога... Мислите алергии или контраиндикации? Контраиндикации, алергии, компликации? Да, значи можат, како што постојат алергија на лекови, така постојат и алергија на анестетиците, затоа што и анестетиците се лекови. Е, сега, дали алергијата ќе се манифестира со еден сврап, со едно изфрлање по телото, или ќе се манифестира со една драматична клиничка слика со анафилактичен шок, тоа е само прашање на како реагира пациентот, меѓутоа тоа се сериозни работи и те како ни е битно дали пациентите имат
алергиска диатеза во својата историја на болест или во анамнезата. Тоа не е најбитното прашање секогаш кога доаѓаме во контакт со пациентот. Сте примале анестезија и дали сте алергични? Дали сте на нешто алергични? Така, меѓутоа кога има некоја несакана ситуација, како тогаш се справувате? Некогаш едноставно морате да направите, а немате време да направите било какви испитувања. Има посебни подготовки, значи пациентите што имат алергиска диатеза, тоа значи што имаат веќе податок дека се алергични на некои лекови, на храна, на прашина, на полен, на трева, си имаат подготовка предоперативна, зависи од степенот на тоа како ги да манифестираат алергијата. Некои пациенти имаат астма, астмата спаѓа во групата на алергиски болести, значи нешто го иритира организмот за тој бронхоспазам. Меѓутоа, таквите пациенти ги припремаме. Оперативниот зафат го одлагаме за ден, два или ако треба и подолго. Пациентот му ја зголемуваме терапијата што ја прима хронично за тој примерен проблем што му е алергиски, за да кога ќе ни дојде биде подготвен и нели, не дај Боже, ако веќе се случи, а ние сме дали анестетици, тогаш сите оние антиалергиски постапки, антишок терапија. Така. Колку е важна психичката подготовка на самиот пациент пред да ја прими самата анестезија? Има пациенти кои што се плашат, може би повеќе од самата анестезија, отколку од оперативниот зафат кој што треба да се направи. Да, сите пациенти прашуваат, ќе заспијам, ама дали ќе се разбудам? Така. Многу е битно, затоа и ви кажав дека нашиот разговор прв со пациентот и тој преглед е еден од многу битните фактори во целиот процес на давање анестезија и будење на пациентите понатаму. Психички треба да се подготва, да добија доверба, да им биде објаснето кој тип на анестезија ќе го добијат, колку ќе трае оперативниот зафат, како ќе ги разбудиме, на кое одделение ќе ги префрлиме, кој ќе биде покрај нив кога ќе ги разбудиме. Се се тоа прашања на кои што со исцрпен одговор и те како влијаат на нивната подготвеност, дали ќе бидат многу исплашени или не. Некои пациенти соработуваат и викаат, не се плашам, меѓутоа некои пациенти до последно викаат, ако не се разбудам, ако не се разбудам, меѓутоа будењето пак е само еден дел од целата таа грижа. Така. Рековме, ги споменавте и регионалните аналгези. Кои видови на хирушки интервенции се вршат кога се прават такви регионални аналгези? Значи, регионална анестезија, ви реков, значи, сите оперативни зафати на нозе, на долните екстремитети може да се обавуваат со една спинална или епидурална анестезија или еписпинална анестезија, колк, колено, стопало, потоа хернија, урогенитален систем и кај мажи и кај жени. Може да се оперира со спинална анестезија, локални оперативни зафати, пример, локални тумори или укуси или некоја пластика на долен екстремитет. И нели, ви реков, постојат и регионална анестезија со блоки на горен екстремитет, потоа има интеркостален блок, па има цервикален блок, па има блок на дел од лицевите нерви, така да спрема големината и обсежноста на оперативниот зафат ние можеме да одлучиме дали тоа ќе биде поголема или помала анестезија, народски кажано, или тоа ќе биде локална, регионална или обшта анестезија. Тоа значи дека пациентот е буден во текот на целиот оперативен зафат? Кога имаме по избор. Така. Да, пациентот е буден кога имаме регионална анестезија, меѓутоа ако тој сака да спие за да не слуша, да речиме, джагорот во салата, на разговорот меѓу хирургот и анестезиологот, титкањето на мониторот и така, може да добие некоја лесна седација и тој да спие. Меѓутоа, без зависност од машина за дишење, без зависност од респиратор, без така тоа да биде така инвазивно. Така. Ги споменавме пред малку компликациите, но постојат ли ризици? Какви ризици пред се можат да произлезат од самите анестезии? Значи, рековме, алергијата е една од компликациите на анестезијата. Потоа имаме, кога даваме спинална и епидурална анестезија, една од најчестите и најнесакани компликации ни е постспиналната или послеепидуралната или постдурална главоболка, која што често ги мачи пациентите после вториот ден
постоперативно. Се јава една главоболка со гадење, повраќање, со фотофобија, им смета светлото. Секое мрдање на телото ја потенцира таа главоболка. И тоа ни е еден, кога зборуваме за регионалните анестезии. Други компликации, да, постојат. Понекогаш за време на боткањето се погодува крвен сад. Може да направи хематом. Тој хематом може да прави компресија на некој нерв, па да имаме некоја неуралгија која што ќе трае различно од неколку дена па и до неколку недели. Потоа имаме дразба на нервите од самите локални анестетици. Значи, се поминало најубаво, меѓутоа тој пациент и неговата генетска структура довела да тој нерв е осетлив на анестетикот и сега едноставно не е оштетен, меѓутоа има една неуропатија која што трае неколку денови или недели после боцкањето на спинална или епидурална анестезија. Така. Ајде да проговориме и околу алергијата која што се јавува од аналгетиците. Алергијата, да, честа компликација на анестезијата, меѓутоа сега со прашалниците, со алерготестовите го сведуваме тоа на минимум. И веќе сме подготвени кај пациенти со алергиска диатеза. Тие веќе што имаат алергии на многу лекови, имаат поголема веројатност дека ќе направат алергија и на анестетиците. Како ќе се манифестира од едно локално црвенило таму кај што сме го аплицирале лекот, па до системски драматична анафилактична реакција со бронхоспазам, со патна тензија, со тахикардии, гушења, отоци и така натаму. Меѓутоа тоа не се случува секогаш и секаде. Не, тоа не се случува секаде, не се случува толку често. Мора да бидат храбри пациентите дека пред да почне анестезијата ние добро размислуваме околу тоа што треба да добијат и затоа пак ќе го спомнам. Анамнезата и анестезиолошкиот преглед се првите тие што ќе ни помогнат и пола работа понатаму ќе ни ја завршат. Ние ако имаме пациент со алергиска диатеза и ако тоа тој го сокрие од нас, ќе се случи некоја компликација, меѓутоа ако веќе знаеме се и нашата внимателност е поголема и нашите перцепција за нешто дека може да се случува е поизострена, повнимателни сме, почесто гледаме на некои анализи затоа што веќе знаеме тој пациент направил реакција на пеницилин, да не сега направи на некој од анестетиците што ние ги користиме. Така. Да споменеме и за анестезијата кај деца. Филип II има и своје педијатриско деление. Како ги решавате пациентите деца? Значи, децава се сосем друга група на луѓе. Они се, не се мали човек луѓе, туку се баш деца. Значи, разликата е во тоа што различен им е волуменот на течности во однос на возрастните, различен им е метаболизмот во однос на возрастните. И затоа и тие имаат побарување на различни дози на лекови. Посебна наука е педиатријата, можам да речам дека и посебна наука и поголема внимателност е анестезија и дете, за разлика од возрастните, затоа што еден возрасен и со една настинка, ако мора да се оперира, може да замижи и да доби анестезија. Дали локална, дали регионална, дали обшта, меѓутоа ќе го истераме. Дете со настинка и те како го враќаме од планирана операција, се додека не биде во потполно здравје, затоа што децата многу почесто ги манифестираат сите оние можни и предвидени компликации во однос на возрастните. Затоа што сепак се деца. Понежна е таа патологија. Така. Како оди подготовката со децата? Они се малку по-специфични исто пациенти. Исто и уште повнимателно. Значи исто, анамнеза од мајката и од родителите, за сите здравствени проблеми што детево ги имало, дали детево има 6 дена или има 6 години, за секоја ситница мајката да ни информира. Каква била бременоста, дали е на време родено, како напредувало, колку време цицало, дали имало реакции, дали имало алергии, дали на време се хранело, какви столици има, кога проодело, кога зборувало прв пат. Значи, секоја информација врзана за развојот на детево и те како ни е битна. Секој преглед до тога што детето го имал, дали било кај нас или кај неговиот матичен лекар, ни е битна да знаеме кој сирупче го пиело, како реагирало на тој антибиотик или на тој парацетамол или
на било кој лек што го земало. И се тоа да добиеме исцрпно како информација за да направиме адекватна подготовка, за да бидеме и ние безбедни, а и детето најбитно. Така. Дали со оглед на тоа дека децата се понежни суштества нели од возрастните пациенти, дали можеби почесто се случува да се јават никакви алергии или било какви несакани последици, компликации? Не, затоа што пак ќе ви речам, подготовката предоперативна. Така. Дете и што кива, ќе го вратиме од операција планирана. Така. Меѓутоа, возрасен може и да го истераме. Така. Јас би сакала еве на самиот крај нешто околу самиот ваш позив, тоа што вие сте анестезиолог. Какво е значењето на анестезиологот воопшто во медицината? Колку е значајно? Многу големо. Додека, да бидам искрена, многу малку луѓе во знаат дека ние сме тие што ја вршат поголема работа во сала и после сала. Не може хирургот да оперира ако пациентот не му е обезболен. Значи, тоа било пред 300 години и не може да биде сега пак. Веќе современата медицина и современиот начин на живот тоа не го дозволува. Нема пациент, тоа се сложува да ме боли и нека ме оперира. Така да, анестезиолозите имаат една комплексна дејност. Не се само тие што го заспиваат и будат пациентот. Целиот процес на живење на тој пациент во тие 2, 3 или 5 часа е во раците на анестезиологот, па и после, кога пациентот ќе се разбуди и ќе биде препрлен дали на одделение или на интензивна нега, првите 2-3 дена секогаш има по една визита од анестезиолог. Како се чувствува, како зборува, како диши, како мокри, како работат бубрези, каква му е крвната слика постоперативно, се колку дренирал после операција, се тоа и те како го засега анестезиологот и тоа е тој што го води. Интензивна нега ја водат интернисти, интензивисти и анестезиолози. Така да не е само работата го заспавме и го разбудивме, го заспавме и го водиме се додека не го испратиме дома. Дали тоа значи дека може би одговорноста на анестезиолозите е уште поголема или не? Најголема. Така. Да, со извинување до хирурзите, меѓутоа најголема. Така. Доктор Везенкова Вучкова, јас ви благодарам што бевте гости во К1 телевизија во емисијата Живе и здраво. Се надевам дека бевме добри домаќини за вас. Да, ви благодарам и на вас на поканата. Тука сме пак. Веробам дека повторно ќе се видиме овде. Да, и јас. Почитувани, тоа беше вечерашното издание на емисијата Живе и здраво. Јас ве поздравувам, ви закажувам нова средба за 7 дена и ве поканувам да останете на К1 и понатаму.